В петок треба да стане појасно како контроверзен украински бизнисмен кој е на така наречената американска црна листа годинама добил македонско државјанство. В петок во собранието пред надлежната комисија треба да се појави директорот на Агенцијата за национална безбедност, АНБ, една од клучните институции во процесот на проверка дали и кој странски државјанин може да стане државјанин на Северна Македонија. Директорот на АНБ, Виктор Димовски, поради службено патување, наместо утре, в петок ќе реферира пред пратениците за случајот Олександр Онишченко, човек кому во мај годинава владата по предходно мислење на безбедносните служби му даде македонско државјанство. И самиот пример за оваа ситуација се повика на информација која на владата ја доставиле четирите надлежни институции, меѓу кои е и АНБ. Владата носи одлуки врз основа на мислења од страна на институции кои што учествуваат во носење на одредена одлука. При доделувањето на државјанството за кое што ме прашувате, беа доставени сите позитивни мислења од сите институции кои што за тоа требаше да бидат требало да го дадат тоа мислење, и врз основа на тие позитивни мислења министрите нормално го кажуваат своето позитивно или негативно мислење. Во овој случај, со оглед на тоа дека сите документи биле со позитивни мислења од сите институции, донесено и позитивно решение. Но токму таквото позитивно решение е проблематично, зашто е донесено, речеси, година и половина откако Онишченко е ставен на црната листа на САД, стратешки сојузник на Северна Македонија. Украинскиот бизнисмен со тазе македонски пасош си го заслужил местото на списокот поради, како што се наведува во документот на американските федерални служби, мешање и обиди за влијание на председателските избори во 2020 година. Но тој факт не ги спречил македонските институции да дадат позитивно мислење, Онишченко да добие пасош и дури годинава да ја представува земјата на надпревар во конички скокови. Проверката на името Олександр Онишченко покажува дека тој се наоѓа во избирачкиот список и како негова адреса стои куќа во Скопско Пржино. Токму таму, вчера, новинарска екипа на ТВ24, која работела на настанот, ја нападна собственикот на објектот. Напаѓачот беше приведен, но новинарските здруженија денеска пред собранието побараа да се стави крај на ваквите настани. Апелирам до институциите, конечно, да го решат статусот не само на снимателите и на новинарите и на сите медиумски работници, да не секој напад кон нас да биде третиран како напад на службено лице. Бараме под итно, уште во наредните денови, овој случај целосно да се разреши. Онишченко, кој има и руско државјанство, според фотографиите достапни на социјалните мрежи, води раскошен живот, постојано е во присуство на познати јавни личности. Тој од 2016 е во бегство од матичната Украина, која го гони за перење пари и по кого распиша потерница. Престојувал и во Шпанија и во Германија, а од неодамна ја представува и Северна Македонија во конички скокови. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.